Пат на вкупниот промет за 22,12% регистрираше Управата за јавни приходи по вчерашниот бојкот на маркетите. Ова е помалку споредено со минатиот петок, кога прометот во 8 најголеми маркети беше речиси преполовен. Во однос на четвртокот, за време на вчерашниот бојкот се издадени 74.495 фискални сметки помалку. Втор петок граѓаните се организираа да ги бојкотираат маркетите поради високите цени на прехранбените производи. При споредбата на регистрираниот промет на крајот на месецот, односно деновите 31.1 и петок 7.2.2025 година, треба да се имаат предвид различните фактори кои можат да влијаат на потрошувачките навики. Еден од тие фактори е тоа што голем дел од граѓаните примаат плата и пензии на почетокот од месецот, што создава и промени во нивното потрошувачко однесување. Според дел од познавачите, бојкотот на маркетите не е решение, туку владата е таа која треба да преземе мерки. Имаме раст на цените, криви се маркетите. Ке бојкотираме маркети. Извини, ја не мислам дека маркетот е воснован за да биде благовестие. Он е основан за да му прави профит на газдата. Апсолутно. Така? И ја не очекувам он да ми даде пониска цена, ако не мора. И кој е одговорен да го тоа контролира? Тој што ме праќа да бојкотира маркет. Владата. Иди бојкотирај маркети. Да бојкотира маркети. Па владата вели ова е либерална економија. Ама либерална економија е скренување на проблемот. Второ, не е се само проблемот у цените, не ги креваат цените само маркетите. А кај се производителите, кои што се сите олигополи? Олигополи се. Сите овие fast moving, non-durable goods што ги викаме. Услужни дејности кои имаат И дејности овие што се потрошни добра. Храна, хигиена, тие работи. Све се тоа неколку велат трговци во Македонија или неколку производители во Македонија кои што се многу убаво координирани. Кој треба да го регулира пазарот? Маркетите? Не. Владата. Не, ама проблемот у маркетите. Така и за многу други работи, вниманието на граѓаните ќе биде свртено кон некој друг виновен или кон некоја друга работа. Некој друг проблем, поголем проблем. Граѓаните се одлучија на ваквиот чекор по постојаниот раст на цените. Последната новогодишна кошничка владата ја креираше со даден збор од трговците. Тогаш дел од производите поевтинија минимално, но другите драстично поскапеа. Ваквиот бојкот прво почна во Хрватска, но потоа се расшири низ целиот регион.